Dobrovečer, ja sam Vasko Jeftov, ovo je mi svjetljava centar na Alsatem televizije. Vijesta na vistinskoto mesto početovni gledači, bidike vo narednite 50 na minuti. I vi i ja si jeme pravo da znajeme vistinata. Вечерва треба да одговориме на три клучни прашања. Како беше набавувано оружјето во текот на 2001 година? Колку пари беа потрошени на тоа? И кои големи игри, кои големи сили стоја позади тие операции? Кој е донесена одлуката од Украина да се набавува оружје? Кои беа мотивите и причините од Украина да се влезе во процес на набавка на украинско оружје? Затоа што никоја друга држава не покажа спремност да ни даде оружје. Ние баравме оружје од повеќе страни. Во тој момент имаше едно неофицијално ембарго кое постоеше за набавување на оружје на Република Македонија. И во таа насока јас можам да ви кажам дека овие паравојните структури може да имаат и подобро техничко оружје отколку нашата армија и полиција. Така што не е тајна ако кажам дека главниот пробив тогаш на оружје Македонија го правеше преку Украина. Не знам дали Русија помагала за тоа. И тоа ние го набавувавме оружјето од Украина. И знам дека потоа во втора фаза меѓународната заедница направи на Украина голем притисок. Така што веќе при крајот почне и Украина веќе да кочи малку со тие набавките на оружје. Меѓутоа факт е дека главниот извор на купување на оружје беше Украина. Господине Георгиевски, колку што се информации за хеликоптерите, вие не ги информирате американците, тие се на некој начин изненадени, не велам вие, туку велам македонските власти во тој момент, тие се изненадени, а веќе за тенковите 31 тенк Т-72, американците веќе почнуваат да дигат аларм во рамки на Република Македонија и се обидува да го спречат транспортот или контингентот на доаѓање на тие тенкови на територијата на Македонија. Да, мислам дека за претходните набавки во принцип немавме никакви проблеми. Може би имало некоја тивок притисок, меѓутоа се што беше нарачено и стигна во Македонија. А што се однесува за тенковите, имаше проблем. И тука ќе ви кажам еден многу карактеристичен пример. Значи, неколку земји одбија во тоа време да ги пуштат тенковите да поминат преку нивната територија. И ако не се лажам, тие на крајот влегува преку Грција. Колку пари во текот на 2001 година беа потрошени на купување на украинско оружје? Денес сите се прават недоветни, денес сите креваат раменици, меѓутоа кога еден ден ќе се отвори таа пандорина кутија, тоа многу ќе мириса на валкан патриотизам и на валкан родолюбие. Како паѓа одлуката нашата армија, нашата држава да набават украинско оружје? Дали во тој момент ние губиме војната? Дали во тој момент сме толку слаби на фронтовите и има потреба од набавка на украинско оружје? Хеликоптерите се купени не со пари, туку со размена на роба. И од тој аспект тоа беше многу прифатливо за Република Македонија и согласно со потребите, значи тоа беше и многу брзо и реализирано. Што е купено точно од Украина, господине Марковски? Тогаш се купени хеликоптерите за армијата на Република Македонија и, како што реков, подоцна тенковите Т-72, 31 но парче. 31 тенк? Да. И некаде 4 хеликоптери? Така. Извршили работа? Завршили работа? Тенковите не, бидејќи тенковите не беа употребувани, немаше ни потреба да бидат употребени, но имаше и забрана од страна на меѓународниот фактор да се употребуваат овие тенкови, додека хеликоптерите, би рекол со вашиот речник, ја извршија работа. Ако Република Македонија 1999 година беше од најконструктивните чинители на таа косовска воена криза и стави целата своја територија на располагање на американската армија, тогаш и ден денес останува да лебди дилемата зошто 2001 година Пентагон официјално го одби предлогот или барањето на Борис Трајковски за снабдување на македонската армија со оружје од Пентагон.
Како паѓа одлуката 2001 година во Македонија да се набавува украинско оружје? Вие тогаш бевте дел од кабинетот на Борис Трајковски, прво бевте портпарол, подоцна бевте и секретар за национална сигурност. Како паѓа одлуката да се набавува украинско оружје? Зошто баш украинско оружје? Во тоа време во кабинетот на председателот не се носени прво тие одлуки и второ, по моите сознанија би требало да ги имам, кабинетот на председателот немал практично никаков удел во менаџирањето на целиот тој процес. Она што ние посредно, најчесто од странските служби, пријателските сервиси, го дознававме е дека најмалку три линии во тогашната македонска влада или блиски дома тогашната македонска влада одат во Украина и лобираат за поевтини цени за одредена количина оружје, меѓутоа тоа, ја можам да го тврдам тоа одговорно, нема никаква корелација со Трајковскиот. Кои беа тие три линии? Ја не би дал со имења затоа што станува збор за лица кои се ден денеска активни и во политиката и во регионот и во Македонија. И конечно, ја треба да имам докази за тоа да го понудам, не би сакал да шпекулирам таков начин. Меѓутоа, тоа беа линии кои одеа од нашата амбасада таму, значи во Киев. Линии кои преку нашата амбасада таму го правеа тоа. Другата линија одеше преку нашата воена служба, Македонската служба за воено разузнавање. И третата линија одеше со луѓе кои не беа вработени, но беа блиски до Управата за безбедност и контраразузнавање. Дали американците има одредена вето или има ставено одредено вето за купување на тоа украинско оружје, бидејќи постојани прв контингент на купување на хеликоптерите подоцна имаше одредени проблем или американски вето, став, да не беат купени тие 31 тенк од Т-72? Ефтов, Америка ставаше де факто вето на било каква набавка на оружје од самиот почеток, неврзано дури со тоа. Еве да ви кажам еден податок. Борис Трајковски разговара со Колин Пауел во мај 2001, при таа негова посета на Белата куќа и средба со Буш, и му испорачува список на оружје кој нам ни треба во тој момент, според просенките на Министерството и службите. Пауел вели, ќе ви дадам одговор за ден-два, се консултирам со надлежните структури во Пентагон и ние добивме децен одговор дека не треба тоа ништо да набавуваме, затоа што работата може да отиде за кратко време во тотална граѓанска војна. Значи, од тогаш ти има став дека не само од Украина, од никаде, тоа е побарување за американска подршка. Што барањето беше дајте да најдеме да добиеме оружје од оние кои ни се пријатели, каде што сакаме утре да влеземе во таа воена алијанса, отколку да бараме било каде од не знам кои трговци со оружје ни светот. Значи дури потоа се влага во таа операција на купување на украинско оружје. Потоа се влага затоа што некои линии во тоа време во и околу македонската влада сметаа дека не треба да ги слушаме американците, практично тоа беа луѓето кои беа заложници, се залагаа за воена разврска. Добро вечер. Јас сум Васко Јефтов, во емисијата во Центар на Алсатем телевизија. Вие сте на вистинското место почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва треба да одговориме на три клучни прашања. Како беше набавувано оружјето во текот на 2001 година? Колку пари беа потрошени на тоа? И кои големи игри, кои големи сили стоја позади тие операции? Кој е донесена одлуката од Украина да се набавува оружје. Минатата недела можете да ја погледнете мисијата посветена на Бонстил. Денес треба да одговориме на прашањето или Лјупчо Георгиевски, догашниот македонски премиер, треба да одговори на прашањето дали од базата Бонстил 2001 година може би беа контролирани, водени и организирани сите тие воени операции од Косовска на македонска територија. Дали во 2001 година воените акции во Македонија беа контролирани или беа координирани од територијата на Косово? Многу конкретен ќе бидам. Да,
Сите операции во кризата 2001 година беа координирани и очигледно командувани и спроведувани од територијата на Косово. Дали имавте некои оперативни сознања дека можеби официри од базата Бонстил, која беше изградена на територијата на Косово после 99 година, учествувале во координацијата на сите тие акции на албанските воени формации на територија на Македонија? Па, за други конкретни информации не можам да ви кажам, освен за нешто што беше многу карактеристично. Нели, тоа беше нападот на Рачиново, практично тоа е предградието на Скопје, нели, каде што едноставно според некои фотографии кои излегоа од Рачиново, јас можам да кажам дека тоа не беа фотографии од наши служби, тие беа фотографии кои некои дополнителни странски служби ни ги пратија нам. Очигледно во Рачиново не беа само албанци, туку имаше разни типови на платеници. И нормално во тој случај, нели, големата загриженост на НАТО земите во тој момент, кога беа обколени тие сили во Рачиново, да бидат извадени по секоја цена. Значи, нивното извлекување со автобуси на НАТО, нивното преселување на Косово. Таа беше така најкарактеристична операција, кај што некои сумнителни структури за нас беа патени на лице место. Имате ли оперативни информации дека може би од Бонстил се координирани тие акции? Бидејќи Бонстил во тој момент беше во полна кондиција, имаше барем 7000 американски. Не можам да кажам дека нашите служби обезбедили оперативен податок дека нешто се координира од Бонстел. Знаеме дека некои раненици, значајни команданти беа носени во Бонстел да бидат лекувани, оперирани. А за жал ние во тоа време многу се сомневавме дека во многу им помагаат. Тука нека да правиме прва пауза за реклами, останете со нас, се враќаме за неколку минути да го проследите вториот дел на нашето вечерашно досие посветено на тема како 2001 година беше набавувано оружјето од Украина. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ на Универзитетската клиника за кардиологија во Скопје. Благодарам за превозот. И со што се занимаваш? Што работиш? Оваа година одмора, па ќе видим. Интересно. Тато, ја прифаќам работата. Интересно. Само ако добијам службен автомобил. Во денешно време, човек не мора да се малтретира со одење до супермаркет, враќање од супермаркет, одење, враќање, плаќање, паркинг, па ред, па каса, па гужва, па набавка, па одбавка. Сето тоа е минато. Од сега ќе ви треба само компјутер. Качете се на doma.mk. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од Алкалоид.
Unosna magija. Bonitas. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Зошто Грција дозволи еден дел од оружјето или тоа украинско оружје кое било наменето за Македонија преку Солунското пристаниште да пристигне во Скопје? Постоја две дилеми, постоја две тези, како прво, дали Грција сакала да и помогне воено Македонија да може да извојува победата 2001 година, или втората теза која може би одговара многу поблиско до реалноста, Грција сакала со помош на тоа оружје да се распламси или да разгори војната на територијата на Македонија и тоа да ескалира со можна подела на Македонија по таа линија помеѓу групчин и подмолје. Имавте така, тоа што сметам дека во тоа време апсолутно грците не негуваа филозофија дека Македонија треба да се ера. Имавте вие во тој период контакти со грчкиот премиер Симити околу набавката или околу пуштањето на тоа оружје преку грчка територија? Значи ќе ве потсетам дека тогаш да. Значи вие сте имале контакти со Симити, тогашниот грчки премиер, околу грците... дозволата или давањето зелено светло за увоз на тоа украинско, бидејќи знаете, тоа оружје не може да помине. Да, и јас и Борис и двајцата, да, и двајцата сме се активирали, да. Дори тогаш и грчкиот началник на генералштабот на грчката армија беше во официјална посета, таа 2001-во, текот на војната криза, беше во официјална посета на Македонија. Не си сеќавам точно на таа посета, ако е, најверојатно сте го проверили тоа така, затоа што имаше многу, нели, тогаш посети. Оно што можеме да ја го кажеме е дека грците во тој момент во ниту еден момент не дадоа сигнал дека ги подржуваат паравојните структури. Напротив, мислам дека тие искрено се залага кризата што поскоро го заврши. Добри, во првите неколку комуникеа на УЧК беше спомната територијата на Чамерија. Во првите неколку комуникеа. Најверојатно се чувствувале загрозени тие од една таква акција и операција, да. Веќе 2001 година, началникот на генералштабот, ние го забараваме тој податок, началникот на генералштабот на грчката армија доаѓа во посета на Македонија во текот на конфликтот 2001 година. Тој е податок, знаете, тој е податок кој од денешен аспект, кој се гледат работите, едноставно боди очи. Истава во Грција, тогаш, 2001 година, ја отвора целата своја територија, не за помош во храна или во лекови или во пари или во средства, туку за оружје да дојде во Македонија. Што е обратна ситуација од тоа што случуваше кој ЈНА ја напушташе Македонија. Тогаш ЈНА го извлече целото оружје и проценка на американците беше тамо кај што нема оружје, не може да има ни конфликт. 2001 година Грција отвора целата своја територија, Солунско пристаниште и другите пристаништа за доаѓање на украинско оружје во Македонија. Тоа се различни позиции. Ефлав, ја не би се плашал, имаше и други посети на високи воени представници од регионални, од соседниве држави. И тие беа најбенигните во таа смисла. Најпогубни по нашата кауза како држава беа оние луѓе кои доаѓа исто по зелен добиено зелено светло од нивниот државен врв во цивил. Такви имаше многу. Тие ги правеа најпрљавите работи и тие практично ја бутка и едната и другата страна кон поголем конфликт. Сега да кажете, колку поише оружје ќе влезеше во Македонија, толку Македонија ќе беше на чекор до поголема граѓанска војна. Проценката, еве да ви кажам една од тоа време разузнавачка проценка која ни дадоа пријателски настроените сервиси, ни рекоа дека проценката на луѓе, ако сакаме да влеземе у тотална војна, е дека наводно македонската армија нема доволно оружје, македонската полиција, а дека другата страна во тој конфликт има доволно оружје. И за да се избалансираат силите, или да дојде дури една мини офанзива на македонските безбедносни сили, треба да добиете повеќе оружје, или бидејќи ова што го имате не е доволно. Чи тие сака, ако ви тоа е секој пат кога сакате да го менаџирате конфликтот да трае подолго, еве да ви дадам еден пример од скоро минато Ирак и Иран. Тие беа прилично различни армии на почетокот. Ама и тоа ќе завршеше за кратко време. Траеше 8 години. И а еднава страна земаше предност, другава нивелираше многу брзо со воздушни мостови и со други копнени транспорти. Значи 8 години целта беше и еднава и другава држава или еднава другава страна да клекнат на колена и да молат за помош од трета страна. Сега да кажете дека грците има интерес
двете страни се добро да се боруже. Истепа до крај. Поради Македонија и решавање уставно речено на македонското прашање кое не има оде во корист на грците или поради таа територија на Чамерија која е во нивната на нивната територија значи... и која беше спомната во првите комунике на УЧК. Некаква ослободителна армија за Чамерија постои ден денеска, може да прочитате нивни соопштенија, меѓутоа во македонскиот контекст прашањето на Чамите не можам да видам како беше поврзано. Беше поврзано со другата грчка доктрина која и ден денеска жива, меѓутоа не е нигде популаризирано од разбирливи причини. Ја објаснувам постојано со една изјава на сегашниот грчки премиер која даде во време на конфликтот. Кога го праша Самарас во тоа време, што мислите дали треба се интензивираат преговорите за името со соседот, со Скопјаните? За грчки медиум дадена изјава, вели мислам дека не треба да брзаме, затоа што за кратко време моја проценка е дека таа држава нема да има и ќе немаме со кого да преговара. И тоа е во контекст ново украинско оружје кое беше носено преку Солунското пристаниште. Мојата проценка е во однос на изворот на оружје од Украина, е дека тамо сепак се работеше во доминантен дел за лукративниот интерес на трговците со оружје, пред се, а помалку за таа така наречена славјанска конекција. Бидејќи голем дел од оружјето беше преку Танге Франге сделки, вино, тутун, кој беа на некој начин бартер разменувани со Украина. Не само тие, дел... и парите од Телекомот. Парите од Телекомот беа многу, беа 700 милиони марки во тоа време кој во најголем дел беа потрошени на оружјето. Втората линија е оружје кој се купуваше на црно велат најмногу од Бугарија и тоа одеше во структурите на македонската полиција. Посебно луѓето околу тогашниот министр за внатрешни работи или блиски на него на црно го купува во огромни количини, во огромни контингенти оружје, муниција и така натаму од Бугарија и од Србија. И од Србија, што значи дека тука се направи и добри пари. Ден денес никој не може да каже колку пари се потроше во тој конфликт 2001. Тоа е голема грешка на политичката структура која дојде по конфликтот на власт, која во име на повисоките цели и нели европска интегрирана Македонија, просперитетна, стабилна, не сакаше да ги отвара тие рани, таму некои луѓе, некои структури енормно се збогатија. Енормно се збогатија. Иако тука се продава таа приказна за славјанска братска помош на Украина кон Македонија, имаше ли украински специјалци во војната 2001 година? Мене ми се познати само украинските пилоти кои летаа на Дарачино. Не можам да тврдам за други, бидејќи немам податок, иако имаше такви спекулации, како што имаше спекулации за помасовно присуство на српски специјалци, овие кои се лежат по затворите тамо заради други атентати, кои беа инструктори на нашите безбедносни сили во районот на Маврово. Вие бевте градоначалник на градот Запорожје и гувернер на областа Запорожје во два мандати и важите за човек исклучително моќен тука во Украина. Должност кој ја занимал и награди кои ја получил, ну, говорят, наверное, об этом, потому что я стал награжденным сегодня за заслуги первой, второй и третьей степени на Украине. Это равносильно герою Украины. Што е карактеристично за Запорожје? Тоа е град веројатно кој има најголемата улица во светот, која е долга некаде 13 километри, па што и самите се уверивме бидејќи вчера го баравме хотелот најмалку 1,5 сат, но исто така Запорожје е многу богат град и де факто кога тука ќе се направи одредена пресметка на богатството на луѓето, тогаш веројатно има најмногу милиардери по глава на жител. Запорожје областа донесе главните центри на црна металургија тука во Украина, тука се прати најголеми профити и всушност главните украински олигарси потекнуваат токму тука од оваа област. Тоест центар металургија действительно находится в городе Запорожье, и мы являемся таким мощным индустриальным центром на Украине. За нас во Македонија интересно дека големите македонски олигарси всушност своите главни профити ги прават тука во областа Запорожје. У нас достаточно мощны были отношения с Техлометал Вардар, вот, которые строили у нас жилье и которые активно сотрудничали по всем остальным вопросам. Веројатно, ако после 10, 15 или 20 години ќе се прави одредена енциклопедија на македонската транзиција, тоа што е големи олигарси од Гуштеров до Трифон Костовски до Мин Чорданов или таа групација која потекнува Техно-метал или потекнува од Скопската железара, ќе се напише дека главните профити тие почнуваат да ги прават тука и од тука се тие големи печалби кои потоа се ги направи најбогати луѓе во Македонија. Вие се познавате со многу од тие големи македонски текуни и олигарси Трифон Костовски, Христо Гуштеров, Зелениковски, Мин Чорданов, кои своите главни пари ги прават тука во Запорожје. Да, вот Буштеров, Минча и Орданов – это были наши большие друзья. Мы вели с ними такой крупный бизнес через комбинат металлургию
Запоросталь, по закупке металлолома. То есть это действительно были самые глубокие и большие взаимоотношения. Евгений Карашов е интересен за нашата приказна или за нашата емисија, освен по тоа што бил гувернер или бил градоначалник на Запорожје и по уште една друга работа. 2001 година, кога тој се наоѓа на работа во Казахстан, еден од главните играчи која права целата таа сделка околу купувањето на украинските хеликоптери и украинските авиони за потребите на македонската полиција. Во текот на таа војна 2001 година, Украина и украинската влада многу и помогна на Македонија, посебно на македонската полиција и на македонската армија со продажба на тоа украинско оружје. Мы хорошо помогли, я думаю, прежде всего, так сказать, авиацией. Когда Македония попросила нас помочь, Украина одна из первых помогла именно в реализации ваших военных проектов. Вие бевте многу активно вклучен со вашите врски, со вашите познанства, во купувањето на тие украински хеликоптери и авиони за потребите на македонската армија во текот на таа војна 2001 година. Да, ми представляли Македонија наши самолети, вертолети. Вот. Все, что просила Македония, мы старались по максимуму это делать, учитывая хорошие взаимоотношения наших двух президентов. Вие сте личен пријател со тогашниот министр за надворешни работи господинот Зеленко и вие двајца всушност бевте главни архитекти на обезбедувањето, поддршкот, американска страна и за експортот на тоа украинско оружје на македонска територија. Да, действително это было так. Иако сите тоа го демантират и јавно не говорат на таа тема, сепак постојат одредени информации, посебно од луѓето кои биле вклучени во тој бизнис, зад камерите раскажуваат одредена анекдота или приказна дека најголем дел или еден поголем дел од тоа украинско оружје со помош на лажни царински декларации и фактури со помош на транспортни авиони на територија на Македонија илегално било префрлано со тие транспортни авиони преку територијата на Република Албанија. Интересен е фактот или интересен е деталот дека всушност тие украински хеликоптери, тие украински авиони кои подоцна се користеа во таа војна против Учека на македонска територија се донесени преку територијата на Албанија. Тоа ја тоже работел во тоа време послом во Казахстане. Но вы знаете, я не могу сказать, потому что я не участвовал в этом процессе, не могу ответить вам утвердительно. Зошто американците не дозволија или не одговорија позитивно на барањето на македонската влада и на македонскиот председател Борис Трајковски за купување или снабдување на македонската армија со оружје од Пентагон и дали за тоа украинско оружје кое беше испорачено во Македонија стоја всушност руските интереси или интересите на руската држава? Имаше ли американски притисоци околу набавка на тоа оружје? Бидејќи велите тенковите не ви било дозволено да ги користите, за хеликоптерите сте имале предходно согласност, тоа на некој начин упатува на заклучок дека постоели одредени забрани, одредени притисоци, дел од тие борбени средства да не се користат. Дали американците вршеа притисок прво да не се набават, отко се набавија да бидат ограничено користени тие борбени орудија? Прво за хеликоптерите никого не прашавме и ги набавивме исклучително на меѓусебна соработка меѓу Република Македонија и Украина. Ги не лютивте ли американците и НАТО? Сега ќе ви кажам, веројатно да. Потоа кога разговаравме за да ги осовремениме тенковските единици, ги купивме овие тенкови Т-72 и тогаш веројатно ги налутивме представниците на Соединените Американски држави во Република Македонија, затоа што веднаш тие реагира со донесување на овај резолуција во Советот на Обединетите нации да и се забрани на Украина продажба на оружје за Република Македонија. А пак, од друга страна, нам преку структурите на НАТО, кои беа тогаш присутни во Република Македонија, ни беше строго забрането да ги употребиме тие тенкови, па дури тие бара во лоцирањето или поставувањето или гаражирањето, да кажам, на тие тенкови, да биде што подалеку од регионот на Скопје, односно што подалеку од регионот на борбените дејства и ние бевме присилени тоа да го направиме во Штипската касарна, односно што подалеку од линијата каде што се изведуваа борбени дејства или каде што имаше потенцијал да се изведуваат борбени дејства. Има една
пекантност тука, кога ние четири од овие тенкови, сепак ги заборавивме да ги, ова заборавивме под знаци навод, да ги преместиме во касарната во Штип, нив ги ставивме во, на полигонот Криволак, на воениот полигон Криволак, но очигледно шпионските врски си проработија, па ни беше строго забележено зошто не сме постапиле по барањата на НАТО структурите и тие четири тенка да ги преселиме во гарнизонот Штип, што мораше да се направи подоцна. Веднаш после набавката на хеликоптерите и на тенковите, има резолуција во Советот за безбедност на Обединетите нации да не се дозволи на Украина испорака на оружје кон Македонија. Како тоа го толкуват од сегашна временска дистанца? Дали тоа беше притисок врз Украина на одредени други држави да не се снабдува Македонија? Да. Македонија да не зајакне војнички за да може да се реши војнички конфликт? Да, да, да. Па Украина последни испрати порака, дојде некој, дали беше министер за надворешни или за одбрана на Украина? Мислам дека министер за надворешни на Анатолий Зленко. Дојде во Македонија да ни каже дека тие веќе тешко ќе може да ни обезбедуваат оружје. Значи, практично, кога ќе ги погледнеме сега сите овие примери, значи, притискот бил повеќе Македонија да не се наоружува отколку паравојните структури Македонија. Значи, во Македонија што беа, значи, паравојните структури имале по-слободен достап до оружје и до техника, отколку што македонската легална армија и полиција имале. Првата трансакција на набавка на украински хеликоптери беше направена без за тоа да бидат информирани американските власти во Република Македонија, меѓутоа веќе при набавката на тенковите, некаде околу 31 тенк од таа марка Т-72, американците пробаа таа цела трансакција да ја блокираат во Солунското пристаниште неколку дена. Целата таа сделка беше блокирана во Солун во Грција, меѓутоа сепак на крај беше најдено одредено компромисно решение тенковите да бидат пуштени во рамки на Република Македонија, меѓутоа еден голем дел од тие тенкови да бидат стерилизирани или стационирани како некорисно железо во Штипскиот гарнизон. Преку кои држави на пример доаѓаат хеликоптерите? Ако велите дека доаѓа преку воздушен пат, по воздушен пат, сега не можам точно да се. Имаше одредени информации дека Бугарија не дозволила преку нејзина територија тенковите и хеликоптерите доаѓаат. За тенковите се сеќавам дека не дозволува, за хеликоптерите сега не можам да се потсетам. Може и преку Бугарија, може би и преку Србија, сега не се сеќавам точно, меѓутоа знам дека хеликоптерите и авионите дојдоа без проблем. Господин Марковски, ставиле Бугарите вето за прелет на тие украински хеликоптери преку нивна територија до Македонија? Па не знам дали ставиле, ама факт е дека тие не прелетаа, што значи дека сепак е тоа. Се многиме пред зградата на Украинското министерство за надворешни работи тука во срцето на Киев. 2001 година во текот на војната во Република Македонија, тука во оваа зграда позади нас се правеа главните планови како да биде реализирана таа сделка за испорака на украинските авиони и украинските хеликоптери за потребите на македонската армија и македонската полиција. Вие бевте министер за надворешни работи на Украината 2001 година, кога обяснееше војната во Македонија и кога испратената украинска воена помош за македонската армија и македонската полиција. Но я скажу так, что 91 год был очень сложным. Внутриполитическая ситуация в Македонии была очень напряженная. И я знаю, что ваш президент тогда, господин Трайковский, обращался к Украине за помощью. Наш президент Леонид Кучма сразу откликнулся положительно на это обращение. И Украина по просьбе Македонии поставляла необходимое оборудование и вооружение для того, чтобы стабилизировать ситуацию. Анатолий Зленко беше министр за надворешни работи на Република Украина 2001 година и важи за човек кој беше главниот архитект на таа војна помош на Украина за Република Македонија. Со кого од македонска страна преговаравте и дали неколку пати престојавте во Македонија? Я в то время посещал вашу страну. Встречался, я помню, тогда и с министром иностранных дел Ренко Митрова, с министром внутренних дел, я сейчас имя уже не помню. Мы тогда обговаривали все вопросы, касающиеся урегулирования внутриполитической ситуации в Македонии. Имавте средба со Илинка Митрева, тогаш министр за надворешни работи, со министерот на полицијата и со Борис Трајковски. Тие средби се одржуваат во Охрид. Што е договарано на тие средби? Бил во вашей стране с господином Хавьером Соланой, как представителем Европейского Союза. Я помню, мы прибыли в Охрид, и там шло заседание группы в составе трех представителей стран,
которые обсуждали вопрос урегулирования ситуации. Има една или две официјални неколку тајни средби кои Анатолий Зеленков има со македонското раководство, тогашната министерка за надворешни работи, председателот и министерот за полицијата, на кои биле договарени сите детали околу испараката на тој украинско оружје за Република Македонија. Каква беше реакцијата на НАТО, бидејќи првачната реакција на НАТО беше дека не треба да биде дозволено Македонија да добие украински хеликоптери и авиони, како успевате да ги убедите западните сили дека на Македонија е потребна таа помош? Ја помню Борис Трайковский обращался к нам с просьбой о поставках некоторых вооружений. НАТО тогда было категорически против. И мне пришлось улаживать вопрос с НАТО и с вашей страной, с вашим президентом. Я должен сказать, что мы нашли решение этого вопроса. Я попросил тогда, помню, Бориса Трайковского, дайте нам письмо, что то вооружение, которое мы будем поставлять в Македонию, оно не будет использоваться, что оно будет на складах. Такое письмо положили. Кога македонска страна беше вклучен во тие преговори околу испраката на украинско оружје во Македонија? В то време в Украине был посол Влад Блажевский. Очень активный был посол. Он все время был в Министерстве иностранных дел и пытался все вопросы решать сразу. Иако тоа никој не сака официјално да каже, сепак постоеле многу и многу телефонски разговори, биле потрошени многу енергија, било потрошено многу нерви за да биде обезбедена таа дозвола на американските и британските власти на НАТО структурите за увоз на тоа украинско оружје во Македонија. Првичните реакции на американците и на британците биле дека македонската армија и македонската полиција не треба дополнително се вооружуваат, дури во еден момент територијата на Грција и територијата на Бугарија биле затворени за транспорт на тоа оружје од Украина до Македонија, на крајот на некој илегален начин тоа оружје преку албанската територија било донесено во Македонија. Анатолий Зеленков меѓу редови ја раскажува таа цела приказна и затоа послушате го интервјуто со него. Како ја убедувате американската администрација, бидејќи на самиот почеток американците ставаат вето за тоа украинско оружје за Македонија, како на крај успевате да ги придобиете американците и британците тие даат одредена согласност тоа оружје да може да користи македонската армија? Ја должен сказати што кога ми начали поставку во Македонија танки, то где-то корабль дошел до Салоники, и НАТО его там остановило. Я моментально связался с генеральным секретарем НАТО Джорджем Робертсоном и связался моментально с господином президентом Трайковским и сообщил о такой ситуации. И я тогда свел, Борис Трайковский сразу позвонил Джорджу Робертсону, и они урегулировали этот вопрос. И этот вопрос в течение этого дня, нескольких часов, был снят. И корабль продолжил дальше доставку этого военного груза в вашу страну. Это я помню. Откаде влага украинското оружје во Македонија, има две тури, има две информации. Едната дека влага преку пристаништето во Сун, а второто дека во еден момент не е дозволено да се користи територијата на Грција и територијата на Бугарија и дека де факто тоа оружје на некој начин нелегално е внесено во Македонија преку територијата на Албанија. I remember very well about tank. I remember tank we sent by boat through Salonik, and this and now I don't know. Believe me. Настрано од тие официјални трансакции на купување на украинско оружје, еден дел од оружјето или значаен дел од оружјето беше набавуван на црно, посебно таа ситна муниција и тоа пешадиско оружје и орудија. Еден дел од тие трансакции беа правени преку територијата на Србија, еден дел преку Молдавија, меѓутоа најголем дел беа правени преку територијата и тоа на црно, преку територијата на Бугарија, преку два града, тоа е Кюстендил и Благоевград. Целите тие трансакции или начело на целата таа операција се наоѓаше еден висок политичар во тоа време, кој денес се наоѓа во затвор. Бугарија дала зелено светло, можеби неофицијално, меѓутоа преку тие контакти кои македонските власти, посебно во делот на полицијата, ги имале во Благоевград и Кюстендил да бидат набавувани на црно, условно речено, големо количество на муниција и на оружје, кои најчесто ги користала македонската полиција, посебно во оној дел на фронтот на Липковскиот регион. Значи, не се сомневам дека тоа посетно оружје во најголем дел, сега, значи, јас, иако како пример, не можам да ја кажам во овој момент кој оружје од каде влегувало. Меѓутоа, апсолутно не се сомневам дека голем дел од тоа количество, дури и од трети земји да е купувано, претходно има влегувано во преку Бугарија. Била дека дел од полициски структури имале добри
релации со, со своји луѓе близки во Кюстендел и во Благоевград, и дека биле давани инструкции до, до нашите вооружени сили, немојте да штедите на оружје, оружје колку сакаме и како сакаме, ке можеме да набавиме од Бугарија. Ние во ниту еден момент не почувствувавме некој проблем, дека имаме проблем на почетокот, да. Значи, на почетокот, на самиот почеток, кога почна кризата, ние немавме оружје доволно, тоа беше очигледно. Меѓутоа, веќе, како што завршуваше кризата, независно од овие блокади, јас не сум чул дека негде фали муниција или фали, што викате вие, поситно оружје. Значи, тоа дефинитивно го имаше доволно и имавме, значи, проблем со овие покрупни набавки, затоа што ние сакавме, нели, во таа насока, тоа се зборуваше и за некои системи да се донесат ракетни системи од, нели, краток дострел, нели, некои големи, нели, системи. Значи имаше доста разговори, доста муабети. Значи тука веќе стана проблем. Од каде да ги? Повторно од Украина. Значи, повторно од Украина. Значи главната, главниот пазар беше Украина. Добро, колку пари се потрошија таа 2001 година? Имате ли представа? Не можам да ви кажам точно, меѓутоа мислам дека регуларниот заедно со војниот буџет дефинитивно беа многу помалку колку сега да речеме денови што ги имаме за ова година регуларниот буџет на Република Македонија. Како што денес стојат работите почетони гледачи барем половина од парите кои Македонија една година претходно, значи 2000 година кој беше продаден македонскиот Телеком, во текот на 2001 година половина од тие пари или барем половина од тие пари, ако не и повеќе, ги имаше потрошена набавка на украинско или на останати врсти на оружје, дали на црно, дали во официјални трансакции. Значи се смета дека еден голем дел од тие трошоци се покриени со продажбата или парите од продажбата на Телекомот. Да, тоа е точно. Но тоа е недоволно да се каже дека војната чинеше еден Телеком во Република Македонија. Ние ни денес не знаеме колку чинела војната 2001. Колку се потрошени средства, колку се потрошени за украинско оружје, колку се потрошени за резервисти, колку се колатералните штети од бомбардирање. Мислам дека и ден денес нема човек во Македонија кој може точно да ви каже колку пари се потрошени. Јас мислам дека постојат документи во Министерството за одбрана и Министерството за внатрешни работи, од каде што може да се видат тие податоци. Владата секако мора да располага со тие податоци, доколку нема купувано и средства под рака, односно на нетранспарентен начин и доколку за такви средства не се трошени некои дополнителни средства кои некаде не се прикажувани. А има и такви гласини дека има и такво купување. Смета, ме разкликавте дека тоа одело надвор од ингеренциите на председателот на државата или надвор од знаењето на председателот на државата, но има барем една средба со Кучма во Охрид, кај што е разговарано за украинско оружје и вела дека има неколку телефонски разговори на Борис Трајковски и Кучма, кај што се пеглани деталите околу набавка на тоа украинско оружје и барем еден или два телефонски разговори на Трајковски со Робертсон, кај што тој бара да биде дозволено и да не биде ставено вето, дозволено да биде дадено зелено светло или да не биде ставено вето на влез на тоа украинско оружје во Македонија. Моите информации за контактите со Кучма се дека стануваше збор за договарање на една друга меѓудржавна сделка за главниот пат по таа земја, кој подосна го зема да го работи една македонска градежна компанија, бидејќи ако одевме по тие тендерски правила, немаше никогаш да стигнеме до таа сделка. Значи, председателот жестоко лобираше и успеа. На крај, станува збор за автопатот Лавов-Киев. Знаете дека... Во делот на оружјето, ова може би ќе биде интересно да ви кажам, она што јас го знам, се разбира, дека не ги знам сите детали. Председателот Трајковски беше и изненаден од некои информации во делот на тргувањето со оружје, кој не ги знаеше, му ги кажа украинскиот колега. Кучма. Да. Интересно е тој амбасадор што го спомнувате. Подосна беше во блиски односи со таа градежна фирма. Знам дека беше порано, мислам дека порано беше вработен во Југословенската народна армија. Што е интересна конфигурација на, на односи? Да. Инаку од украинска страна нема никакви дилеми дека сите нарачки од кај нас доаѓа од различни страни таму завршува во таа единствена државно овластена фирма за извоз на оружје. Некоја цифра знаеме колку пари се потрошени на украинско оружје? Јас сум се обидувал со директните актери во тоа време, не дилерите со оружје, него оние што се во разнавашките структури да направам проценка. Странски извори имаат некакви проценки кои се прилично од до, значи се растегливи. Некој тврда дека во тоа време ние сме, што ви тврдам, ви велам, не мора да се земе здраво за готово, дека ние во тој период сме потрошиле некаде помеѓу 200 и 250 милиони марки за оружје.
Ако Пентагон таа 2001 година не дава зелено светло за набавка на американско оружје, а од друга страна Украина дава зелено светло за набавка на украинско оружје, а знаеме дека во тој период Украина има блиски односи со Русија, бидејќи на власт се господинот Кучма, кој е проруски ориентиран, дали може да се свати дека таа 2001 година, или се направи една анализа дека таа 2001 година Русија многу повеќе сакала да ѝ помогне на Македонија отколку што сакале американците? Па, гледайте, сега јас апсолутно тогаш Украина и Русија имаа многу поблиски односи. Но докаде тоа беше организирана политика на Русија, докаде се беше самостојна политика на Украина, не можам во овој момент да ви дадам оценката. Факт е дека кога ние баравме исто покрупно оружје од Русија, исто таа не ни го даде, значи... Значи Русија официјално значи, ве одбива за покрупно оружје? Да. Јас ако не се лажам, освен нешто ситно што стигна од Русија во тоа време, некоја поголема набавка немаше од Русија. Значи, може би русите преку Украина целата значи, операција завршиле? Можно е, го ставаме во наводници, тоа се нивни... Нам никој не ни рекол директно, слушајте, ние не можеме, ама затоа ќе ви ја дадеме Украина. Дали на некој тоа своје ниво тие го решили, тоа е веќе друг проблем во кој навистина не можам да ви дадам оценка. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите. За 3 до 4 минути се враќаме да одјавиме емисијата. Благодарам за превозот. И со што се занимаваш? Што работиш? Оваа година одмора, па ќе видим. Интересно. Тато, ја прифаќам работата. Интересно. Само ако добијам службен автомобил. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. На магија. Бонитас. Биокрилактив од алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив. Клинички испитан производ на Универзитетската клиника за кардиологија во Скопје. Ова беше емисијата во центар. Со вас кој ефтор почитувани гледачи, ве вечерва можете да опроследите нашето телевизиско досие на тема како 2001 година беше набавувано украинското оружје. Ние се гледаме идната недела во истото ова време. Пријатна вечер, Македонија.
Добро вечер. Я сум Васко Јефтов, овој ми се